Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер. Добре дојдовте во уште едно издание со Еспресо со Златев и Боцевски. 2 април 2024 година. Наш гостин ово утро е градоначалникот на општина Бутел, Дарко Костовски, с кој повеќе ќе разговараме на политички теми, но нормално ќе се осврнеме и на локалната политика. Добро утро, Дарко. Добро утро. Ивица, одамна не сме имале млад политичар во студио. Некако се поише со ветерани имаме работа. Млади и успешен се, ја мораме да кажеме. Градоначалник кој што е во трета година влезе на мандатот, така ли? Па да, скоро во трета. Да. И убие добар глас. Па, еден од редките. Како беше на твојот лакмус тест, скандал немало. Така да, да. Стварно шо ева три години ни еден скандал немало. Седна шо личио? Да, тоа е параметар веќе, за жал, во македонска политика. Па, да. Добро, не е тоа само случај со мене, морам да бидам искрен дека генерално луѓето што превзема администрација, т.е. да администрираат општини, а доаѓаат од ВМРО ДПМН, мислам дека немаат скандали во овој период од 2,5-3 години. Може би нешто ситно, но ете тоа може би еден добар показател за следната влада. Ај, Дарко, да идеме со еден интересен феномен кој што се случува кај тебе во општина. Некој математик има статистики зел што ги вади. Наводно, кај тебе одлуките на градоначалникот, советот ги гласа главно со акламација, без противење од партиите. Ова е широка коалиција. Што се случува, да, ај да чуеме. Да, вистина е тоа. Може би, сега ќе промашам некој процент, ама сигурно над 70% од одлуките се донесени со акламација. Гласаат буквално сите советници, сите представници од сите политички партии. А кого имате во советот? И 19 советници. Uh-huh. Имаме представници од ДУИ, од Левица, од СДСМ и од Алтернатива. Веројатно тоа е знак за добро управување и мислам дека за прв пат се случува во општина Бутел, одлуките да поминуваат буквално со акламација и многу ретко има дискусии поврзани со одредени прашања, бидејќи и кога го спремаме буџетот, некако заеднички го подготвуваме сите. Дарко, добро, види. Вашата ВМРО има 10 од 19. 10, да. Значи, не ви е потребно воопшто да се обраќате кон другите, така? Да. Но се однесуваме како да имаме помалку од 10. Се однесуваме многу честно. Добро, Костовски, тоа е разбирливо. Вака, кога ќе седне човек и рационално ќе размисли, па да, зошто некој би гласал против изградба на улица, на тротоар, на игралиште, на било што, нели што е, на поликлиника, на било што што е инфраструктура. Сега, затоа што во меѓувреме си нели и политиколог по образование, имам за тебе така едно предизвикувачко прашање. Може ли ова да се преслика и на државно ниво? Зошто не би можело да речеме и собранието на Македонија во однос на вакви работи, во однос на некои работи кои се стратешки важни за нашата земја, едногласно да одлучува на кого му пречи, не знам, во држава да се градат болници, автопати, да има, не знам, помош за странски инвестиции и така натаму. Можно ли е да се релаксира политичката сцена до тоа ниво во иднина? Овие политички поделби кои сега ги гледам, овие секојдневни препукување, еве, 8 часот е, од Сабајли ВМРО ДПМН е вашата партија и СДСМ, веќе имаат по едно катил сообщение пуштен. Веројатно пред се да има едно релаксирање во оваа смисла која што ја спомена Лјупчо, треба да имаме влада која што на вистина има сериозен план да создава нешто. Во таа смисла мислам дека ќе биде многу поразличен отколку сега, заради тоа што јас ќе ме потсетам и бев скоро една година пратеник во собранието во овој пратенички состав пред да станам градоначалник и тоа што можев да го забележам се навистина не до крај докажани ставови од страна на владачката партија за нешто да се создаде ново во смисла на поголем проект и така натаму. Доколку би имало по-реален, по-суштински план, јас не гледам зошто да не го поддржат сите политички партии, а колку што се сеќам во минатото, по периодот на владење на ВМРО ДПМН, поврзано со по-крупни
проекти имаше често поддршки од страна на, на опозицијата. Така да, пред се за, за еден ваков момент треба да чувствуваме спремност, би рекол, од страна на оној кој што, кој што владе условно кажано, за да може да има поддршка од страна на останатите. А секако го земам примерот и со Обштина Бутел во Сучов, мислам дека советниците од сите политички партии веќе се убедени дека станав граначаник за да пробам да ја менувам општината на подобро, и тоа тие го чувствуваат и токму заради тоа даваат поддршка, заради тоа што ако се работи во едно населено место, ќе се работи во населеното место од кое што доаѓаат тие, и не гледам зошто не даваат поддршка. И тоа се случува во пракса. Така да со добро управување, со цврст план, мислам дека има можност да се случи такво нешто, што секако би алудирал и на моментот дека во локалните средини, генерално, гледано политички, има многу помалку политика отколку на државно ниво, и тоа е разбирливо, мислам. А, мораме да прашаме, така, за Бутел, кога се размислам во Македонија, една од првите асоциации која што дојде, токму на диво градење, ако можем така да кажам, оно урбан хаос, кој што... Ја мислев ке кажеш гробишта. Затоа што... Па добро, покрето. Да. Знаеш, мене Бутел прво тоа... Да, покрај тоа што, еве, за нас Скопјани последното парче имот што го купуваме во Бутел, ако може така да почнем, ајде. Прилично скупичко е вака. Епа да добро се. Исто да. Како квадратот у центар. Да, меѓутоа, наместо за доживотниот живот, за овој привремениот, нели, кога станува збор, Бутел беше едно од општините во Македонија која што важеше, еве, за символ. Не само Дивоград, би узурпаци, градење на државно земјиште и, так, и, и така натаму. Има ли, дали во овие две години почна спробувањето со, со овие ситуации во Обштина Бутел? Да, и може би лошо ке звучи, но едно од работи на која што сум горд, од која сум граначалник, е тоа што првата минута од која станав граначалник почна да владе законот повторно. За жал, предходникот мој направи буквално да да нема потреба човек да поднесе барање за одобрение за градба, се градеше кај се стигне, и тоа што јас успеав да го лоцирам за многу краток период е дека во периодот 4 години на претходниот мандат има направено околу 200 диво градби во урбаниот дел на општината. Откако што станав градоначалник, тоа веќе не се случува, една цигла нема поставено на диво, имаше неколку обиди, но зато имаше и неколку рушења и неколку отстранување на узурпација на државно земјиште. Така да, ете, во почетокот на мандатот се соочив и со некои, би рекол, така, мексикански сценарија со одредени криминални групи на територија на Општина Бутел, но мислам дека успешно се справив заради тоа што некако и тоа го очекував и пред време знаев отприлика со што ќе се судрам. Ние сме познати дека разговараме без ракавици. Во Скопје веќе и по социјални мрежи, по ТикТокови и така натаму, и по емисии истражувачки, и по порталите, се повеќе на големо се пишува за овие наркокартели кои се во Скопје. Еден од нив, колку што знам, е од Бутел. А може би повеќе имаат контакт со Бутел. Да, Бутел некако е... Да, да. За жал... Близу Чаире. Да, за жал е така, но... Лјупчо, кога ќе почувствуваат спремност, дека си спремен да одиш до крај во смисла на твојата, па би рекол, идеолошка поставеност по однос на, на политичките процеси, и лично како човек, се е поинако. Најчесто тие криминални групи се поврзуваат со моментот блеф, пробуваат да пројде нешто доколку пројде. Веројатно на многу места им поминувало, но тука не идоа на, на нешто што... На проблем. Па не на проблем, туку напротив. Не идоа на спремност дека некој е добил доверба од граѓаните за да спроведува закон. Мислам дека тоа е основна работа што треба да направи било кој функционира, особено градоначални, бидејќи многу непосредно ги ја добивате довербата од страна на граѓаните. Мислам дека... А и генерално, за време на мојата кампања, многу често споменував дека урбаниот хаос, кој што во вистинска смисла на зборот постои во Бутел, не е само туку така кажен, дека ќе заврши веднаш откако што ќе станам градоначалник, и тука нема дилема. Некои структури тоа не го сватија за сериозно, па пробаа да
да влијат, но видоа за многу кратко време дека сум сериозен по тоа прашање, ете до ден денес има ред од како што сум јас градоначалник. Во однос на буџетот, Дьорчи или Бутел е општина со најнизок буџет во Скопје? Бутел е субедливо најнизок буџет во Скопје, во кога се опрашање градските општини, да не помалите, од градот Скопје. Дьорчи е предпоследен, по тоа што го знам. Мртва трка. Да, кубуриме, но таму има сериозен потенцијал за раст на буџетот во иднина, во смисла на градби и така натаму. Во Бутел тоа не е така и јас свесно го правам сето тоа, затоа што е поврзано со ова претходно што го зборував. Едно од моите главни политички ветувања предизборни беше дека во Бутел нема дозвола да се градат згради. Тоа е малку непопуларно поврзано со однос на буџетот. Комунали, да, така, нема дилема, јас сум свесен односно тоа прашање, но сигурен сум дека многу им е поважно на бутелчани да не станува Бутел тоа што е Чаир денеска, например. И во оваа смисла би рекол дека голем дел на албанци од Чаир, кои што веќе им е преку глава од таквиот начин на живот, па сакаат да се доселат на територија на општина Бутел, затоа што многу малку треба да настане таков хаос. Само неколку згради, веќе животот нема да биде со ист квалитет. Нема да го има оној малски живот кој што се уште постои на територијата. Општина Бутел. Затоа што, нели, бутелчани се мал процент од нашите слушатели, нас не слуша цело Скопје, не слуша и цела Македонија. Не, моравме и ова да го... нормално, поздрав до сите слушатели од Општина Бутел, каде радио лидер на фреквенцијата 98.1. Може да се слуша, секоја го појачувавме, предавателот може од таа страна, дури после Радишани, да се слуша. Предходно имавме проблем. Да, предходно имавме проблем. Да преминеме на важните државни теми. Пред нас се председателските избори, кампањата ќе започне за 4 дена. Има една теза, една тенденција која вели ВМРО ДПМН не може да победи на председателските избори затоа што во вториот круг не може да освои доволно албански гласови. И албанците во Македонија се кингмейкери, нели, во однос на председателските избори. Тоа е една теза која секојдневно се обидуваат, нели, да ја промовираат во јавноста. Емпириски, историски, до некој ниво е и потврдена. Јас би кажал еден пример со кој што веројатно оваа теза се побила веднаш, заради тоа што го гледам тоа на терена, тоа е примерот во село Љуботан. Ке се вратам пак како на локално ниво, чисто за да илустрирам пример. Иако бегаме. Па не, ова е повезано со прашање. Да, се разбира. Имаме едно село во Бутел, кое што е во најголем дел, над 90% албанско, тоа е село Љуботан, кое што пак исто така дополнително влече негативни искуства од 2001 година и така натаму, без да навлегувам во детали. Во тоа село ВМРО ДПМН во моментов има месен комитет со 50 членови албанци и во таа политичка матика на гласовите и како се замешуваме со најголемите албански партии како ДУИ и БЕСА во моментот, и очекувам од околу 1000 луѓе кои што излегуваат да гласаат во ова албанско село околу 30% на предстојните парламентарни избори да го подржат ВМРО ДПМН. И сега нормално ќе се постави прашањето зошто? Да, зашто, што е многу... Нели, ВМРО ДПМН и кај албанците и кај македонците е синоним за некаков патриотизам македонски, okay, за партија која но морам... доминатно македонска, македонски политики која ја застапува и така нато. Зашто е добар примеров, Лјупчо, заради тоа што некако во соодност со процентите општина Бутел е синоним на тоа што значи Македонија во политичка смисла. Отприлика тие се бројките како Македонија во мало, и во таа смисла сакам да потенцирам дека верувајте дека и албанците многу добро знаат дека ВМРО ДПМН е политичка партија која што создава, и тоа скоро сите го знаат, дури оние кои што се закоравени членови на ДУИ и останати партии. Но во случајот во Љуботен што беше пресудно да имаме таму силна политичка структура, тоа е дека посем 30 години во соработка со американската амбасада ние правиме проект за вода да донесеме во селото. Нема вода околу 30 години. Замислите,
околу 1000 гласови добила, дуи до сега добиваше ни сите изборни процеси наназад, нема ниту проект направено како влада да донесат вода на овие жители. И ете, условно, нели речено, патриотот од ВМРО смогна сили да прави проект за вода да им донесе на нови граѓани, а паралелно на тоа и решаваме некои децентски проблеми кои што никој не ни се обидал да ги реши, заради тоа што македонската политика е малку незгодна, би рекол македонските политичари, таму кај што имаат сигурен пул на гласови и најчесто не прават ништо. И така беше случајот со Љуботин и многу се освестуваат албанците. Таму им е навистина побитно име да се создаде, отколку да веруваат во гола политика, која што најчесто и не е реална. Кога се поврзува со суров национализам, таа не е реална. Сега, може некој утре да дојде и да говори, ајде сега, нели, дује извада код учека, па ќе се наврзуваме на 2001 и така натаму, но не, многу им е побитно, верувајте, на голем дел од албанците во Љуботин да пијат вода, например. И во таа смисла, мислам дека се многу свесни во иднина да го поддржат. Имам информации дека имате... Има и таму информации, точни ти се информациите, дека има и таму одредени подвижувања, односно албанци дека го поддржуваат ВМРО. ДПМН, и тука не гледам јас никаков проблем. Ке се подсетите, нели, имаше и голема поддршка од страна на албанците на СДСМ во минатото. Ја се сеќавам на избори, поточно уште на изборите во 2016-та, СДСМ имаше околу 1800-900 гласови од албанци во Бутел, бидејќи веруваа во тоа што им беше ветен. Е сега, замислете, јас вода во Љуботин пред избори не отидов да ветам, а водата станува секој ден се повеќе реалност. Сега замислете со каков момент се судираат. Им доаѓа премиер, тогашен им ветува дека имаат вода, нема ништо од тоа. Овој ништо не ветува. Ми направија 300 филмови дека сум бил и учесник, не знам, во некои воени действија кои што се надворот воените правила и така натаму, јас сум бил седмо одделение тогаш. Значи, многу... Можно и помлад, која година си роден? Па седмо одделение бев 2008-2008. Да? Да. Седмо одделение. Ја мислам дека си помлад. Не навлегувам во тоа. Нормално дека... Не дај Боже да има момент кај што државата ќе ме повика би се пријавил веднаш, тука нема дилема, него сакам друго да кажам дека излегуваа надвор од памет за со некои недозволени воени действија дека се случувале. А јас на кого да објаснам дека сум бил седмо одделение тогаш? Но тоа пројде. Мислам дека директно Артан Груби беше вклучен во таа хајка. Но ете, со тек на време... А се веројатно бил 8 одделение тоа. Да. За кој веќе зборуваме. Не, постаре нешто, он бил... Да, мислам, не е он учесник, сега отидавме на друга тема, ама пробуваше да направи одбивност да створи према мене како... И што, генерално, му успеа, но сакам да ви кажам една работа, на која што сум горд. За последните локални избори јас имав 200 гласа во Љуботин. Од 1000 гласа, 200 гласа. И сега многу се задржавме на темава, но ова беше апропо на одговорот на Љупчо, дека можно е да се допри до албанските гласови, особено оној дел од албанската популација кој што сака добра на Македонија и Македонија да создава нешто, се гради тука во оваа држава. Па, ја мислам дека тоа се сите, затоа што на крајот од денот сите тука и живеат. Осем тие што се заведени од ДУИ. Заведени, тие се поише поличен интерес се водат сега, да биде мислен. Може да се каже и така, да. Па и тоа таму значи заведување. Вработување во прашање е нешто слично. Имате пратеници од Бутел на листите сега? Имаме, да. Имаме тројца, од кои шестата позиција у изборна единица 2 е на Бутел. Таму жена која што е началник за образование во Општина Бутел, Каролина Насковска. Дипломиран биолог. Долг период во партијата, препознатлива личност во Општина Бутел. На 13-та позиција исто така имаме жена, наставник во едно од најдобрите училишта во Скопје, Ацо Шопов, наставник по македонски јазик, жена со сериозен кредибилитет, со, би рекол, интегритет, врвен интелектуалец, Весна Додевска и председателот на младината на ВМРО во Бутел, Никола Стојковски, на 18-та позиција. Он малце потешко, да, но честа да се биде на листа на ВМРО ДПМН, ете, така размислуваме ние од ВМРО ДПМН. Добро, значи, ви испоштувале во однос на листите. Вие имате амбиции во централната власт да се вклучите по изборите за тоа што видите. Реално, оно што се зборува помеѓу луѓето се
Кога на времето, нели, за Заев добро, која збореа дека направил во, во Струмица, има неколку градоначалници од ВМРДП, ама не за кои ги бие добар глас. Сега, прашањето ми е, до година има локални избори, но би се повлекле од локалната политика на сметка на националната, може би? Околку процени председателот на, на ВМРО ДПМН е дека сум потребен на друго место, јас ќе се одважам на, на тој повик, но би сакал да кажам дека суштината на моето политичко битисување во овој период од животот е да се реализира или барем да се да почне со реализација она што го ветив пред локалните избори. Нема уште многу до крајот тоа што е ветено, но би сакал еден, например, да видам дека е започната нова поликлиника во Бутел да се гради, затоа што другите капитални проекти веќе се или започнати, некои се завршени, но ете, би сакал условно народски речено да довршам работата која што сум ја ветил, па потоа може би да размислувам на, на поинакво политичко действување. Генерално би било. Прво треба мисијата да се заврши. Види, кој ни каже дека Дарко уште не стана од политичар, види како политички одговор да се, види, мораме да си кажеме. Ние обично вака им викаме на кој дава политички одговор, затоа што знаеме, нели да го препознаеме, ама добро е се. Одговорност е во прашање и некако чувствувам одговорност да... Како што кажам, граѓаните кои ве гласале, барем да се започне тоа што е ветено, а понатака ќе видиме, сепак. Мислам дека имаат на листа од Бутел некого. Па што току доселен граѓанин Фатмир Битики. Не може, не знам дали може да се нарече дека колку што гледам, они мислам дека уште официјално ги нема извадено. Од па доселен во Бутел пред 2-3 години колку што јас имам информација. А од каде е претходно, навистина, не знам. Така да, на добитно место само еден кандидат, тоа е Фатмир Битики, кој што ќе доживе најголем пораз во историјата на, на Община Бутел, поврзано со парламентарни избори. Своевремено морам да кажам дека Бутел беше своевиден бастион на, на СДСМ. Имаше, продуцираше кадри, имаше луѓе од таму и на скопско ниво, кои беа... Во моментов имаат вице-премиер и министр за... одбрана, Славјанка Петровска. Да би она, да, да и Славјанка Бутел, да, от топ 5, двајца се од Бутел, но тоа нема да, да надмине бројка од 3 гласови за само во Бутел, во никој случај. Мислам дека овој пат разликата ќе биде историски, ова сега го зборувам врз основа на факти, врз основа тоа што го гледам и забележу. Мислам дека над 5000 разлика ќе победи ВМРО да помене во, во Бутел, без разлика како... А Максим Димитриевски како стои во Бутел? Затоа што Горан Минчев е од таму, а он му е еден од... Дарните тупаници. Како да кажам, асовите во теренските асови, ако теренот се... Ти информации што ги имам јас од терена, поврзани се со испитување на јавното мислење, не стои лошо. Ете, би кажал една информација дека стои малце подобро од Левица во Бутел. Но па би додал дека Левица, например, стои најслабо по тоа што го гледав јас на територија на Скопје во Бутел. И тоа убедливо, вака, послабо од некои други општини. Предпоставувам зашто е тоа така, но... Ете, би кажал дека не стои лошо, но, но ништо посебно. Не мислам дека директно црпи од гласовите на... Сада, само заради тоа што разликата која што ја имам јас добиено врз основа на испитување на јавно мислење во моментов е 3:1 за ВМРО ДПМН во соодност со СДСМ, само што значи дека добар дел од пулот на гласовите на СДСМ заминал и кај Максим Димитриевски. А добар дел, верувајте, дека и во ВМРО ДПМН. Директно. Може е тоа? Можно е, да. Како? Епа, ќе дадам еден пример. На последните локални избори, кога станав градоначалник, според моите лични анализи, околу 200 гласови на активисти на СДСМ поминаа на контото на, на ВМРО ДПМ, или во случајов јас како кандидат за градоначалник, меѓу кои гласови од нивната раководна структура во, нивниот, во нивната општинска организација. Да. Добро. Верувам дека повеќе поврзано со нивно разочарување од нивната политика, но вие доколку сте политички разочаран, не значи дека ќе го поддржите противникот. Така да веројатно виделе нешто како што тие ми велеа тогаш, поврзано со политичко одејствување во национална смисла
ете, малце ќе се погрижиме за Бутел малце повеќе. И во таа смисла ја дадоа поддршката и мислам дека и ден денес тие луѓе кои што тогаш ме поддржаа исто така ме поддржуваат и кога ќе ги сретнам велат дека на следните избори повторно ќе го направат. Тоа заради тоа што го имплементирам она што го ветив пред изборите поврзано со она на почетокот што го кажат и Ивица поврзано со дивите градби да, и хаосот во Бутел. Затоа што и на нив и на членовите на СДСМ им пречеше сето тоа и не знам за време на изборите последни локални имаше не знам возниот парк кој што беше пред нивниот општински штаб беше неколку милиони евра, тоа беше пун со криминални групи од Грчевец и така натаму и на да тоа е вистина и на членовите честни на СДСМ во Будел тоа многу им пречеше и затоа и направија комуникација за време на кампањата со мене затоа што тоа просто не може да го поднесе. Беше направен обити за изборен подкуп тогаш? И на претходните избори, мислам дека во 2017 им помина во одредена мера, но оно што е интересно да се спомене дека на последните избори во 2021 година, последните локални избори, имаше обид и имаше и, мислам дека не само обид, имаше и во пракса, ете, реална ситуација на подкуп, но толку беше политичката атмосфера на едно ниво каде што мислам дека не им помина тоа и вака ни шал, ја знам да кажам дека многу луѓе добија материјални добра, а повторно не ги гласа. Каде и тоа се случува. Има некој најави дека нешто слично ќе се случува сега на терен или за сега не гледате сигнали? Ако бидам реален, а најчесто пробувам да сум реален кога е политика во прашање, друг избори немаат во оваа ситуација и затоа ете, вчера беше и министер за внатрешни работи на посета во Општина Бутел, поразговаравме да се засилат контролите на одредени точки затоа што нема друг избор во моментов и нема тоа само во Бутел да го прават. Мислам дека ќе се обидат да го прават на секаде, но на што е добро во моментот, мислам дека што готи да прават нема да им помине заради тоа што веќе во оваа фаза на кампањата мислам дека граѓаните се одлучени што треба да прават. Мислам да не почна да кампања се. Да, за кого да гласаат. Да, мислам дека се веќе решени и тоа некако многу јасно го забележувам овој пат вака движејќи се низ теренот. Дека веќе имаат решено што треба да прават и мислам дека овој пат за прв пат ве слушав пред некој ден говоревте дека може и до 5% за вас двајца зборам и за емисијата и до 5% да се промени мислењето за време на кампања, но овој пат мислам дека на статистичка грешка ќе се движи променување. Добро, мислам, може 5% во ваша корист да отиде се, тоа е отворено. Па да, па тоа е и пореално, вака е условно кажано, да удри на повисок исто како пак ќе се вратам на локалните во Бутелка, што анкетите кажуваат дека ќе имам 1000 гласа помалце од тоа што имавме. Но јас знаев дека нема да имаме согласно анкетите, ја осеќав енергијата, и така и овој пат се чувствува една енергија која што дури може да не изненади и сите ние што очекуваме голем резултат. Значи да биде поголем од големиот резултат, но здравје Боже да не. Да, но последната енергија од 2021? Во моментов да. 2021 немаше некоја енергија. 2021 година, еве ја отворено ќе кажам, на неколку дена пред изборите имавме еден брифинг со раководството на ВМРО-ДПМНЕ и кога ги прашавме јас и колегите колку градоначалници очекуваат, тие ни рекоа па негде 25 до 27 градоначалници. На крај скоро дупло беше. Така беше. Да. Може би и ти кажали поголема бројка од што реално очекуваа. Да. Некои луѓе. Да. Но добро, се нас со новинарите мора да оптимизам да покажат. Да, и затоа, да, Ивица, секако сега има многу повеќе расположение да се даде шанса на ВМРО-ДПМНЕ и она што е многу интересно и може да се набјудува како политички феномен, сега малку како политиколог, е моментот што некако граѓаните чувствуваат дека некој треба да дојде и да ги спаси буквално. И не само во политичка, туку и во општествена смисла да менува некои работи кои што за жал се отидени до маргините. Генерално човековото битисување вака во политичка смисла на зборот. Мислам дека се спуштени многу критериуми на многу ниско ниво и мислам дека следната влада, тоа е следниот премиер, професорот Кристијан Мицковски, мислам дека ќе има многу посложена задача, не само
во политичка смисла, туку и треба да направи едно генерално вака и помирување помеѓу народот, малце спуштање на одредена тензија, за да се подобри квалитетот генерално на живот. Не, се, не е поврзано само со проекти. Сите знаат дека ВМРО ДПМНЕ ќе гради. Тука никој нема дилема. Сите знаат дека ќе се гради барем 10 пати повеќе од тоа што се правеше во овие изминати 6-7 години. Но задачата е дополнително посериозна, така да мислам дека греѓаните баш бараат спас и некако одговорноста во политичка смисла на следната влада во Македонија ќе биде, верувам, историски најголема до сега, заради тоа што некако ова ми личи на последна шанса за надешка и граѓаните. Така да, во таа смисла е поврзана и поддршката која што ќе излезе на 8 мај. Последна надеж за граѓаните на Македонија, одиме со една пауза, со која, по која ќе разговараме за председателските, па и парламентарните ги. Ќе разговараме за тоа како Любе Бошковски може да ја врати надежта во нашето. Се враќаме назад во студиото на Радио Лидер. Во пузата зборувавме на спорт, може би на крајот од емисијата ќе не остане време и за спортот, но предходно. Костовски ВМРО ДПМН ја засили својата коалиција со уште неколку коалициони партнери, кои така беа, некако не беа прифатени од пошироката јавност, а, да бидам искрен, по тоа што го гледам и читам и од голем дел од членовите на ВМРО ДПМН. Го земавте брат Јубе, го земавте Стојан Чангелов, го земавте Павле Трајанов и го земавте Петар Богоевски. Тие четворица ви се така нај, а, како да кажем, контроверзни, иако да бидам искрен, еве, од нив Петар Богоевски не бил во коалиција со, со СДСМ, но ја ги нареков Стојанче, Љубе, Петар и Павле. Така, една, една четворка. Како е ве ти као човек кој од својата адлесценција практично си вмешан во, во МРО ДПМН, како го прифекеш ова? Па добро, може би вака би те поправил во еден ден. Еден земавме, а тројца се вратија назад. Условно кажано, тие сите се нели делот. А кого го земавте? Епа, Павле Трајанов е нели земен сега. А, да. А овие тројца сите биле некогаш во ВМРО ДПМ, неколку што да знам. А, види, Лјупчо... Ви остана надворуште Филип Петровски и Лјупчо Георгиевски и Инфомакс. Лјупчо е... Да. Лјупчо е на друго само, место. Он е позициониран. Само останува уште нив да ги вратите. Генерално политика е веројатно операција на собирање и јас стојам позади тоа, но не по секоја цена. Но ете, кога прво не верувам дека сите овие кои што ги набројат и добиле некаков би рекол даден збор дека ќе раководат со нешто особено важно во иднина, што е многу битна работа во моментот. Јас би одал чекор по чекор. Прво ете да ја исправат грешката која што ја правеле во минатото. Зашто не се даде шанс? Ова е политика. И ворете да се даде шанса. А со тек на време да, да видиме кој е сериозниот и дали е сериозен тој политички импут кој што ќе одадат во ВМРО ДПМН, па со тек на време. Зошто да не и да се додиме чекор понатака во смисла на, на нивно повторно етаблирање во ВМРО ДПМН, затоа што ете, некој нив беа и високи функционери во минатото на ВМРО, како Любе Бошковски и така натаму, но сметам дека и немаат и такви амбиции овие луѓе. Мислам дека имаат многу по, по мали амбиции по однос на тоа што народот го доживува, дека ете се вратиле, па ќе се вратат на голема врата и така натаму. Секако е за поздравување тоа што ете му даваат рака во овој период на ВМРО ДПМН. Може би добро беше тоа се случи малку порано, кога беше она тешкото. Но не дека сега е лесно, но е полесно од она што помина во периодот наназад, но сепак. Ете, добро да им се даде шанса и да видиме со колкав импут ќе допринесат за овие избори и понатака. Секако. Ивица, ние бевме разочарани, ја и ти шо неа вратија да речеме на Оливер Андонов фракцијата. Со се вториот член? Зашто може го знаат вториот член? Во ние не го знае, го барам. Ние не го знаеме, го барам вториот член на фракцијата на Оливер Андонов. Не знам, сега
во смисла на политичката наука, фракција според мене значи нешто многу организирана повеќе, голема, да, група, да, голема со идеологија. Која што е видлива, да, која што па, е видлива ясна. Па видлива се, медиумски се представени прилично. Па не, мислам дека ова не заслужува ни да коментираме заради тоа што има еден човек и тој постојано вели има луѓе, ама не можам да ги покажам, ким прават притисоци и така натаму, тоа не е фракција. Фракција е многу објективна работа, кога буквално ги покажувате сите ваши подржувачи понос на тоа фракционерство и некако јавно делувате, а не вака заскриено. И во оваа смисла се гледа дека станува збор за сосема нешто друго, а не за фракција. И затоа и не ни поминува. Мислам, особено кај членовите на ВМРО. Ајде, може да преминеме председателски избор или уште сакаш коалицијава да ја разгледуваш? Па ајде, која сме коалиција, предизборната ја завршивме, ај се и за предизборната да прашаме. Во Советот имате само ВМРО се во групата советничка или е поширок? Да, единствена општина на територија на Македонија, сите советници кои што се дел од листата на ВМРО-ДПМНЕ, каде што се директно само од партијата ВМРО-ДПМНЕ во општина. Ага. Бутел, да, тоа е таков пример е. Општина Бутел имаме во коалиција, но во повисоките места, посем 15-тото, така да немаме некакво искуство, баш не е добро поврзано со тоа. Како функционира предизборната коалиција? Ага. Но генерално, се ако е поставено прашањето за потенцијалот, да, не знам, јасно. Зборуваме за предизборната коалиција или за предизборната? За предизборната. Тоа што е добро е што за прв пат ние, како бидејќи јас паралелно сум и председател на Обштински комитет Бутел, за прв пат, колку што гледам јас, бидејќи долго време веќе сум, 7-8 години, сите коалициони партнери дадоа луѓе за контакт кои што ќе контактира со матичните Обштински комитети од каде што доаѓаат и овој пат нема да работиме врз база на некои си тврдења кои што се извадени од ракав, туку со буквално со списоци и со конкретни задачи партиски, за тоа му кажав на Љупчо претходно, директно ќе се види колкав е импутот дури до ниво на избирачко место овој пат за поддршката од страна на коалицијата. Пред да одиме на председателските избори, едно прашање да одгатнеме уште еднаш. Вчера подпредседателот на вашата партија Александар Николовски рече многу далеко сме од било каква соработка со ДУИ. За мене лично тоа е затворено прашање. Мислам дека соработката помеѓу ова раководство на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ е невозможна. Во политиката има никогаш, не вели никогаш, но ова е прилично јасно никогаш. Јас го делам истото мислење, а она што е побитно е дека не само членовите на ВМРО-ДПМНЕ, туку и генерално граѓаните во Македонија во најголем процент очекуваат ДУИ малце да отиде во опозиција. Да, но доколку ДУИ победи во албанскиот политички блок, тоа ништо не значи во случајов и да победи, доколку бројките кажуваат дека ВМРО-ДПМНЕ може да формира влада со било да, но која... нели имаше правило победникот со победникот? Тоа е правило кое што не постои од 2016 навак, нели, ДУИ го прекрши. Тука не треба да има дилема. Тоа беше нели непишано правило, но сметам дека после 2016 тоа апсолутно нема никаква политичка тежина. И во таа смисла, и оно што е исто така интересно е дека ДУИ нема, ДУИ да победи, ќе победи со многу мала разлика пред Обединетата албанска опозиција, која што е составен од неколку политички партии, односно тоа што го гледам на терен. Така да, но сепак не би направил разлика, дури и ДУИ да победи значително, што нема да се случи, доколку бројките покажуваат дека ВМРО-ДПМНЕ може комотно да формира влада со друга албанска партија, овој пат мислам дека не треба да се мисли поопшто и веднаш треба да се формира една таква политичка влада која што ќе биде на добро прифатена од граѓаните на Република Македонија, затоа што ДУИ треба на вистина треба да се рефрешира и малце да се ослободи од тој начин на некој баласт, даже да. Па да, треба искрено да речам, мислам дека е многу добро тоа и за нив. Ај вака, значи според тебе вредеше ова искуство на ВМРО-ДПМНЕ на опозицијска клупа од 2017 година, па на да. Позитивно беше за партијата. Во секој смисла.
во секој смисла, затоа што еве директно ќе посочам еден пример. Кога е тешко, многу одбирате кој кадар ќе го поставите на одредена партиска предсепозиција, кој што цели понатака или да. за останата друга позиција поврзана со политичка позиција поврзана во државна смисла. Така да, сакам да кажам, се направи едно кристализирање на редовите на ВМРО-ДПМНЕ, има наистина многу квалитетни луѓе кои што се тука, кои што отсутствуваше, таков кадар отсутствуваше при крајот на водењето на ВМРО-ДПМНЕ и некако се беше загушено, и тоа е факт. Значи немаш обнова партијата кон крајот на водењето? Немаш обнова и во една прилика со еден висок функционер на ВМРО-ДПМНЕ при крајот на таа епоха на ДПМН, на ВМРО-ДПМН, која што беше до 2016 година, каже на работа што баш така ми остана во глава, тоа е дека многу е лошо, веќе сите сме ние во раководството на некој начин блиски и пријатели, е баш е тешко да направиме чекор понатака, добро е да отидеме во опозиција. Во тој период тоа малце тешко го прифатив, малце поинако размислував, но од оваа дистанца сваќам дека било кажано многу умна работа и прочем и таков е демократскиот систем и за тоа е таков, за да во опозиција се искристализираат редовите за да настапите со поголем квалитет и мислам дека во таа смисла... Ај во тој контекст пак ќе доеме до кај дуи. ВМРО ДПМНЕ се и очистви до ние луѓе кои што за себе влече една аура на коруптивни опашки, на луѓе со чудни идеи и така натаму. Као Љубе Бошковски, да речем. Не се осте се. И едната и другата го има. Тоа е друга епоха. Тоа е друга епоха. И чудни идеи. За друга епоха зборуваме. За друга епоха зборуваме. Многу е битно, Љупчо, да се каже дека... За друга епоха зборуваме. Дека Љубе Бошковски не е сега дел од ВМРО ДПМНЕ. Туку е во коалиција. Да. Значи, тоа се многу различни работи. Назад во ВМРО ДПМНЕ, сличен на него и така, што имал такво минато, мислам дека е совршено тешко да се врати во ВМРО, во структурите на партијата. Така да колку што го следам Буцески, мислам дека прашањето Сашо Мјалков е невозможно да го вратите. Така. Во структурите на партијата, не само тој, и повеќе луѓе кои што се поврзани со некакво минато кое што е поминува на непријатност кај граѓаните, нема потреба да се вратат во структурата. И во таа смисла, ете, веќе почнавме да набројуваме луѓе, секако дека се прочистени редовите во ВМРО ДПМНЕ, има нови млади кадри кои што, како што ја почнавме емисијата, ете, веќе има голем број 40 на градоначалници кои што немаат поголем скандал во период од 2,5 години, што значи дека е вака доста поразлично и по однос на оние луѓе кои што претендираат за повисоки државни позиции, сметам дека се луѓе веќе нели во техничката влада, тоа се покажа дека се номинираа министри кои што немаат контакт со минатото, со никакво темно минато, а мислам дека тоа ќе биде пракси во и за време на номинирањето некако... на министрите. Еве, сега се вратиме на претседателските избори. Одличен прелаз имам, извини Ивица, што те прекинам. Да. Ја имате прелаз бар, по втор пат, имате ист претседателски кандидат, Гордана Селяновска-Давкова, и истиот претседателски кандидат до ден денес се уште не е нели член, не е членка во случајот на ВМРО ДПМН. Не ви е тоа малку непријатно? Не мислите дека не по-добро ќе беше да речеме на овие избори да излезете со партиски кандидат, некој кој се докажал во вашите редови? Всушност, зашо постојат партиите ако треба цело време од надвор да кандидираат луѓе? Добро, ВМРО не дека кандидира цело време од надвор, но она што е многу важно е... Многу често во политичкиот дискурс во Македонија поврзан со дневна политика се говори се е партизирано и така натаму, а сега кога има ваков потек, па се врти работата од друга страна. Па нормално, тоа не е работа да бараме за белишки. Не, чисто го споменувам како пример. Јас во ова прилика би скоментирал само нешто, дека тука председателот на ВМРО ДПМНЕ, Вицковски, покажува широк капацитет кога е нешто поврзано со национално добро, со добро на државата и е спремен и да направи ете одстапка да кандидира човек кој што не е член на ВМРО ДПМНЕ, но за истиот да биде убеден дека е најдобро решение да биде председател на Република Македонија, и мислам дека во таа смисла овој потек треба да се поздрави. А по однос на тоа колку Силјановска-Давкова е
се покажа бранејќи ги ставовите во идеолошка смисла на ВМРО-ДПМНЕ во последниве години, мислам дека исто така им е јасно на граѓаните. Така да не е човек кој што доаѓа баш апан со од страна некаде, туку е човек кој што беше нели 4 години пратеник во собранието, кој што постојано имаше ставови или исти или слични со партијата ВМРО-ДПМНЕ. Исто така пред некој ден ве гледав кога спомнувавте дека пратениците во последно време бранат само партиски ставови и така натаму, јас го делам мислењето со Боцески дека токму и затоа постојат партиите, затоа што треба да се следи таа идеолошка нишка, затоа што па во спротивно пак ќе кажам иста паралела како претходно, многу често низ политичкиот дискурс се спомнува дека се губи веќе идеологијата и така натаму, а по ова па го докажува спротивното, дека луѓето кои што влегуваат во одредена политичка партија сепак имаат слична идеологија и најчесто ги бранат ставовите кои што ги има раководството заради тоа што тоа е матрицата на која што размислуваат луѓе кои што доаѓаат. Јас со идеологија би го одредена би го заменил зборот интерес. Па не, јас не би рекол така. Имаат слични ај сега да не навлегуваме, пристојни сме нели во полемика со вас, но која е идеологијата денешна на СДС? Ако имаат идеологија партиве, ја сакам. Но ќе се согласите дека СДСМ во времето на Црвенковски, колку готи да беше лошо и ужасно, пак имаше некаков тип на идеологија и некаква линија која што ете ја тераше. Ја тераше до некаде, да. И токму затоа голем дел од членовите се разочарани од денешното СДСМ затоа што нели ден за ден имаат различна веќе ме разоружавте. Бранко, нели се спомне, јас веќе добивам емоции и не можам да продолжам да... Еве, гледам, се возбуди. Се возбуди. Некем, само да бидам грешно свата, некем да го пофалам. Сметам дека... С краја, да. Да, Црвенковски, Заев и Ковачевски се... Скоро едно исто во политичка смисла, како е нанесена штета на Македонија, но сакав само да направам разлика од тоа СДСМ и ова СДСМ, кога на вистина... Да се труди да промовирате еден имидж, една боја, една црта, една идеологија. Така. Реално да, а и подносно националните ставови беа малце потврди. Мала дигресија. Чувствува дека се од Македонија. Сега ова СДСМ. Значи, денес ги Ивици имаме два протести. Сојузот на синдикати на Македонија пред Врховниот суд ќе одржи протест изразувајќи незадоволство од одлуката што судот ја донесе за одземање на работничкиот дом, тоа е она зграда, треба да викнеме и од ССМ Гостин Деновиво, ова е стварно чудно. Исто така протест најавија и од ФИНКИ, Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство при Универзитетот Свети Кирил и Методи. Тие денеска ќе одржат протестен маратон поради тоа што немаат објект каде што би можеле да функционираат. Во моментот се сместени на Технолошко-металуршкиот факултет. Се почна да се гради во времето на Груевски една зграда онде спроти судовите која требаше да биде за ФИНКИ, но до ден денешен таму не е изградено ништо. Стои така празно. Од 2015 година почнато, дојде 2025 уште малце, 10 години имаме таму една веќе атрофирана карабина. Тоа се двете вести од ово утро. Надвор вмешано е ВМРО-ДПМНЕ, им помага вака, тоа, например, са да саме на студентите, што им помагаш и на Шарената революција да прават протести. Мислам дека нема потреба. Се случува сега во момент. Мислам дека потребите се многу реални за протести и сам дека не. Значи, ако што разбрах, ке се вратам на ова. А зашто не им го дадат, еве, Ивица, еве, на ФИНКИ? Оно министерство на Артан Груби, така нема потреба нашата држава тоа министерство. Зашо не ја дадат таа зграда на ДУИ, на ФИНКИ, а тие пак нека взимаат плата, нема потреба, добре, така не работат. Мислам дека тука е МНР, може би таму е подобро за правен факултет, посебно политички науки од правен факултет. Тука може да рече меѓународна трговија од економски. Не, ова на ФИНКИ да им го дадат на Артан Груби. Не, однесу... ФИНКИ бара некој, знаеш, малце, ова гледаш делува така институционално. И... ФИНКИ е некој модерен објект со кабли, мабли, со некои такви модерни.
дали архитектонски решения, футуристички малку. Ова е за политички науки, ова е за меѓународни односи, за меѓународна трговија, меѓународни финанси. Зошто да не, па види дел од нашите објекти изгледани после 63-та година, баш се такви, или во тој брутализам, или така натаму, значи има Македонија таква една сериозна црта, но ај, Боже, да се вратам пред со тоа, не смеем. Ајде. Значи, прашањето што го постави Лјупчо, како подпрашање, ајде да го договориме, консолидирана ли е партијата во поддршката за председателскиот кандидат, за разлика од 2019-та година? Зашто и 2019-та бе консолидирана? Имаше некои мали изгрези, да. Да, имаше тоа што, имаше некои членови кои што, да. Истакнати членови кои што не даваат поддршка. Но овој пат, да, би рекол во максимум консолидирана однос на поддршката на професорката Селјановска, и тоа е највеќе заради овој период од нејзино политичко битисување како пратеник, кога граѓаните и членовите на ВМРО-ДПМНЕ сватија дека имаат еден жесток поддржувач по однос на сите идолошки црти на партијата, и некако стекна многу повеќе доверба према професорката, затоа што претходно таа се појавуваше, но на некој јавен настап и така натаму, само некако пратеник во Собранијата. Парламентарната работа си го направи. Мислам дека да во вас мисла. Да, е се, подпрашањето би било, Лјупчо вчера зборуваше во емисија, една работа која што денеска послушаме некои други муабети кои што во таа насока. Имајте предвид дека има едно интересно јадро, Максим Димитриевски кај вас во Бутл, можно е во Бутл да има повеќе гласови Максим Димитриевски и Стева Пендаровски? Однос на тоа што го гледам јас на терена, и однос на испитување на одредено јавно мислење кое што го праве пред извесен период, се тука некаде. Во Бутл се тука некаде? Да, тука некаде, и можно е да победи Пендаровски, но нешто ситно во однос на нели на Максим Димитриевски. Да, кеба друга, не е во прашање, во Обштина Бутл, да. Но она што го забележувам и на државно ниво, не е некоја драстична голема разлика помеѓу нив двајца. Така да може да се случи некое чудо. Значи, ако има една кампања силна чистоство... Можно е, затоа што многу е мала разликата по однос на тоа што јас го гледам. Да, а како сте другите кандидати на локално ниво тамо? На локално ниво нешто слично на... Па, генерално, Максим Димитриевски, Бујар Османи и Стево Пендаровски се... Во мртва трка? Да, во мртва трка во Бутал. Уф. Слушаш ли го? Тоа е доста интересно. Бујар Османи. Да. Добро, Таравари, предпоставам дека се подпира таму на алтернатива, има јадро и меѓути. Да, нешто подуло, но она што драстично се гледа како разлика е предноста на Селјановска во Бутел. Ја би сакал... Значи, јасна разлика. Многу јасна разлика. Е, сега многу се интересни дали тие калкулации поврзани со вториот круг и така натаму. Кој кого ќе подржи, како? Да. Но тешко не баре од џеб ги има, па да... Е така, тоа сакам да кажам. Многу е тешко кога реално се соочите со таква ситуација да некого поддржите, апан за сите гласови да отидат таму. Од политичкото одлучување на граѓаните Македонија е покренато на многу повисоко ниво од минатото, и мислам дека во голема мера и сами решаваат во даден момент кого ќе поддржат. И во таа смисла мислам дека е јасна победата на овие претседателски избори, без разлика на сите оние обиди за калкулации во вториот круг дека ќе се направи одреден инженеринг и така натаму, мислам. Разликата ќе биде јасна, мислам дека победата во вториот круг ќе биде со над 70.000. Ај малку толковник. Јас не го разбирам зборот инпут. Молам да ми објасни некој и каква цел е потребен, зошто се употребуваат туѓи зборови кога се не знам кој беше контекстот. Благодарам се. Ама кој е нашиот збор за инпут е влез. Ние влез користиме за милион работи. Не, сигурно, има контекстот треба да го кажеме. Влез е и на врата влез, и у зграда влез, и за ова влез. Ама... Влез во смисла на додавање. Да. Да, во таа смисла е. Владимир вели, пред Дарко ние не сме ни имале градоначалници. Поздрав. Добав комплимент. Ова е, така, прилично добар комплимент за вас. Абре, имал. Се тука има поддржувачи на коалицијата и критичари на истата, што е нормално како и за секоја друга работа. Пред самиот крај, Костовски, велите дека работите се прилично јасни, односно дека
е очекувано и да имате победа како партија, тоа е огромна победа. Последен пат вака бевте опуштени во 2020 година. Опуштени во која смисла? Па, верувавте дека лесно ќе се заврши работата и ќе се победи. Сака да кажа дека се известни изборите. Дека се известни избори. Не знам, некако јас не сум баш опуштен. Во однос на победата ми е јасно, но во однос на тоа, по тоа што следи... И колкав резултат ќе биде победата? Е една мала шала. По победата на 98-ма ВМРО ДПМН има Лјупчо Јоргиевски една историска изјава. Мислам дека е ден по победата, гостува на МТВ телевизија и новинарката прашува како се чувствувате. Тој вели помалку болен, малце настинат, но тешкото помина, сега доаѓа лесното. Да се води држава е полесно. Не е така. Така да тешкото доаѓа потоа и во таа смисла тие што чувствуваат политичка одговорност баш не им е пријатно во оваа ситуација кога знаат Македонија во на какво дереже се наоѓа, дека треба да превземат одговорност да ја водат оваа држава. Така да поврзано со победата, да, може да се каже дека има одредена комоција, но веднаш потоа следи нели 9 мај, после 8 треба да се размислува на тоа да се превземат поголеми одговорности, баш е непријатно во оваа ситуација до каде е доведена државата да се чувствувате и комотно. Зборам за сите оние политичари кои се чувствуваат одговорност дека ќе има премногу работа во таа смисла на зборот. А по однос на победата, ете ќе повторам, таа е евидентна. Во животот најбезбедно е циничен да биде, па на крај ќе треба да ве жалиме држава што ќе водите. Не е сериозна работа. Па зашто да не? Па, у вистинска смисла на зборот, па и така е, тоа е можеби најтешка работа што постои. Нема тука. Јас така го сваќам сето тоа и мислам дека е коректно. А по однос на победата се неќам. Ако стварно ја водите е тешко, ако поставите све до тера и да си ги па користите привилегиите, тогаш е многу полесно. Тогаш е како Лјупче што мислам. Да, тогаш е како Лјупче. Затоа го кажав како пример. Сакав да речам, не сакам да оставам јас сега со ова порака кај гледачите дека треба да останеме со скрстени раци дека ВМРО секако ќе победи и ние треба да седиме дома. Не. Треба да излеземе и да гласаме. Тоа е многу битен момент и да затоа што излезноста колку е поголема овој пат, толку поголема ќе биде разликата, затоа што од пет луѓе што рандом ќе ги стетнете на улица, четворица се подружувачи на ВМРО ДПМН. Така да треба излезноста да биде на високо ниво за да биде секако што треба по однос на комоцијата на следниот премиер кога ќе преговара со одредени политички партии за коалиција, заради тоа што еве јас мојот пример е многу јасен. Едно е да имате мнозинство во Советот, а тогаш во парламентот, а друго е да немате, заради тоа што некои политички партии бараат работи кои што се надвор од умот. Вие сте во спортот, бевте тренер на нашиот олимпиец кој освои медал, за жал сега не се пласираше на редната олимпијада, но е вака олимписки, што би ги советувале СДСМ, како да се борат против ваков силен противник како вас? Нели, треба да има некоја тактика, сега која гляжа, кто е поголем од тебе, помокен, треба некако да се бориш со него, да извлечеш некаков резултат, да не бидеш понижен и така натаму. Кога е волку голема разлика, да, како во случајот, треба да се случи, да, треба да не се одржи борбата, или да се одржи проформа, да се пази да не бидете повреден. И секако својот борец би го советувал да пази да не биде нокаутиран тешко, заради тоа што опробувањето од нокаутот е долго време, а мислам дека тоа ќе се случи на СДСМ. У 10 години ќе проба да станат тој нокаут, кој што ќе го доживеат сега на овие избори. Така и во борба. Добре, вие не бевте нокаутирани 2016, па 7 години не станавте се. Не бевме во нокаут, ќе се согласите дека ВМРО ДПМН се консолидираше, победи на локалните избори последни со голема сила. И партијата беше во криза можеби година до две, во сериозна криза и внатре партиски и така натаму. Тешко беше да се консолидираат редовите. Мицковски издржа еден период кој што толку многу го направи цврст и некако го подготви да биде премиер. Така да опозицијата и во таа смисла, пропоно на Боцески што го кажа претходно, е многу битна работа заради тоа што искуството кое што се собира за време на опозиција е страшна работа и политичар кој што не помина одреден период во опозиција не знае баш што е политика во вистинска смисла на збор. Така да сумирам, како тренер би ги советувал да се
да се борат како што ќе се борат со овие сили кои што ги немаат во моментот, а веднаш постани изборите да се посветат на многу тренинг. Ти благодарам, Дарко. Почитувани слушатели, за разлика од политиката, новинарството обично е на критичната страна и нас не е најубаво. Ние едва и чекаме да дое нова власт, за да ја бараме за белешки. Па да удриме. Да, па да удриме. Кај нас, ние не е можно да доживееме нокаут. Ние знаеш какви сме, кога ние се случува нешто во рингот и ние од страна си фрламе, знаеш. Како старците од печов. Да, и нема поубава работа генерално од нашава за таа работа, но па затоа не па исплатлива за... како политиката. Затоа пости демократијата. Кој ке видиш, да. Затоа не е исплатлива од политиката, а како и во секој спорт, така и во политиката, најисплатливо е да се облажувате. Тоа го прават во овој момент десетици, стотици бизнисмени во Македонија, кои или, се обидуваат да го најдат својот партнер помеѓу политичарите. Вие, почитувани слушатели, облажувајте се на здравиот разум, размислувајте здраво, размислувајте слободно, слушајте Лидер.не, слушајте Лидер FM 98.1 и читајте Лидер.не.